Се наоѓаме на крајот од оваа работна недела од месец декември. Вие ги следите вестите на телевизија Свет, што имаме подготвено за денес, погледнете по рекламите. Денеска Средното општинско училиште Кочорацинот Свети Николе го одбележа патрониот празник на училиштето со полагање на свежо цвеќе во гимназиската зграда. Потоа одбележувањето продолжи со културно-забавна програма, насловена како Мали звезди, големи таленти, организирана од страна на професорите и учениците од училиштето, која се одржа во амфитеатарот на Меѓународниот Славјански универзитет. На прославата учениците од ова училиште имаа можност да ги представат своите способности и талентите кои ги поседуваат. Да погледнеме дел од програмата. Со едно кратко задочнување од неколку дена го чествуваме неговиот роден ден, како иде наш револуционер, патрон наш, човек кој што ни остави завет и аманет да ги воспитуваме идните генерации во духот на вечниот непокор и борбата за сочувување на нашиот национален идентитет. Би сакала само неколку збора да кажам во делот на визијата на училиштето. Сум била во улога овде и на наставник и на заменик директор, меѓутоа позицијата што сега имам посебно во улога на жена ми дава посебна една оврска и тежина, а од друга страна и големо признание и чест на оние кои што ми ја дале довербата. Се надевам дека во делот на работата со мојот тим и останатите колеги ќе работиме во насока да го направиме ова училиште да биде динамично, да биде отворено за промени, да биде секој пат по мерка на учениците и по желба и силен ентузијазам за работа од страна на наставниците. Значи, драги присутни, тоа е нашата визија и јас се надевам дека во идниот период ние тоа ќе го реализира. Денеска е Свети Спиридон. Свети Спиридон живеел во четвртиот век на островот Кипар. Родителите му биле прости луѓе и тој во младоста чувал овци. Кога му дошло времето се оженил, но наскоро останал вдовец, па целиот свој имот почнал да го користи за да им помага на бедните. Подоцна бил избран за епископ во кипарскиот град Тримитунд. Господ го прославил овој чудесен човек со даровите на чудотворство и прозорливост. Откако добро и послужил на црквата, се упокоил во 350-та година. Неговите мошти се пренесени во 7-миот век во Цариград, а во времето на турското освојување биле пренесени на грчкиот остров Крф.
Како и секоја година, па така и ова азане, чиите од Свети Николе го прославија овој празник и традиционално избран нов кум. Како изгледаше прославата и изборот, погледнете во продолжение. Почитувани занаетчи, имам последна чест денеска да ја поздравам, денеска е Свети Спиридон, денот на занаетчиите, и да ви посакам многу здравје на вас и на вашите фамилии, многу работа и успеси во наредната година. Убаво е што вака се собирате секоја година, да продолжите да се собирате со многу повеќе работа, многу повеќе љубов во домовите, да сте живи и здрави, Господ да ве благослови за нову година, нека е празникот. Благодарам. Почитувани гости, почитувани пријатели за наречи, сега сакаме да избереме кум за наредната година, кој има кандидати двајца. Нека ви со среќа. Ради ловери од раскротости, воздержанија учителја, ја ведь ја стаду твојему, ја живеште истина, сего радист, ја жалес и смиреније високаја, ниште твојо Бога таја, Отче Спиридоне, моли Христа Бога, спасти ся душа наши. Почитувани занаетчи, од ова место, во големо присуство ваше, сакам да ви го честитам, празникот. И вие сте движечката сила на овој град и така продолжете со вашите успеси, со вашите напорни работења во вашиот занает, со што ќе допринесете за овој град, па и за Република Македонија, насекаде, каде што ве повикува да извршите работа од вашиот, од вашата професија. Нека е честит и благословен ручекот, нека ви е честит празникот, за многу години да се живи и здрави. Само две недели од почетокот на откупот преземени се вкупно 5168 тони тутум од годишната реколта, а просечната цена е 185 денари по килограм или 65 денари повеќе од ланската во, за истиот период, соопшти денеска Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Според податоците од Државниот инспекторат за земјоделство, исплатата е реализирана со 54,21% или за родот од 2015 година. До сега се исплатени 518 милиони 498 милиади 348 денари. Откупот се врши на 186 ваги и на 152 откупни места од страна на 9 откупувачи, без проблем и согласно договорите меѓу производителите и откупувачите. Според првичните проценки се очекува да бидат откупени околу 25.000 тони тутун. Министерството за земјоделство, како што информира пред откупот, достави писмено известување до откупните компании за преземање одредени мерки кои ќе помогнат за поуспешен откуп на тутунот од родот во оваа година.
Јавното предпријатие Македонски шуми за 2016 година воведува нов начин на продажба на огревно и техничко дрво. Од денеска започнува јавниот повик до сите физички и правни лица, а апликациите ќе треба да се поднесат во строго утврден рок. Целта на овој транспарентен начин за набавка на дрво од Македонски шуми е со цел да се скратат роковите за доставување на дрва и прецизно да се утврдат количините на дрво кое што треба да се испорача до крајните потрошувачи. Цената на буковото и дабовото дрво и во 2016 година остануваат исти како и во 2015 година. Граѓаните буково огревно дрво ќе можат да набават за 2370 денари по метар квадратен и дабово дрво за 2450 денари по метар квадратен. Пензионерите и инвалидите ќе можат да аплицираат за дрво најдоцна до 15 март 2016 година. Во подружниците на јавното предпријатие и огревното дрво ќе можат да го плаќаат на 8 рати. Сите други физички лица ќе можат да аплицираат за огревно дрво до 15 март 2016 година, со тоа што огревното дрво ќе можат да го купат на 5 рати или со готовинска уплата. Во Македонија интернет користат 1.408.278 луѓе или 68,1% од населението, а милион луѓе се приклучени на социјалната мрежа Facebook, покажуваат последните податоци на специализираниот статистички вебсайт Internet World Stat. Од земјите во регионот повеќе од македонците интернет користат хрватите, словенците и босанците, а помалку Србија, Грција, Албанија, Црна Гора и Бугарија. Според Internet World Stat во Европа интернет користат 604.147.280 луѓе. Со ова информација го завршуваме информативниот блок. Останете со нас, во продолжение следуваат настаните од спортот. А еве што имаме од спортот за денеска. Го одбил Реал Мадрид за тоа што сака во Барселона. Рейнолдс е новиот диригент на Црвена Звезда. Зампарини не ми треба Пандев во Палермо. Понуда од кралскиот клуб не се одбива, велат спортистите. Речиси сите сонуваат да го носат дресот на Реал Мадрид, но не и Рикардо Родригес, левиот бек на германскиот Бундеслигаш Волсбург. Германските медиуми информираат дека тој донел неверојатна одлука и се заблагодарил на поканата на Рафаел Бенитес да се пресели на Сантијаго Бернабеу оваа зима. Шпанецот посакува да ја засели конкуренцијата на левата бековска позиција, каде единствено решение во моментот е Марсело, а кога тој ќе се повреди, може да импровизира единствено со стоперот Начо и со десниот бек Арбелоа. J.R. Рейнолдс е новиот плеймейкер на Црвена Звезда, откако американскиот кошаркар реши да си замине од Јелона Гора. Полскиот клуб во самото сообштение до јавноста за разделбата од Рейнолдс објави дека американецот својата кариера ќе ја продолжи во Црвена Звезда, тим со кој ќе се надпреварува во топ 16 од Евролигата. Овој трансфер ќе значи и камбек на Рейнолдс во АБА Лигата, со оглед на фактот дека американецот минатата сезона настапуваше во дресот на Будуќност, каде во просек постигнуваше по 13,1 поен. Тој доаѓа на местото на својот сонародник Маркус Вилиамс, кому во текот на вчерашниот ден му беше раскинат договорот со Црвено-белите. Председателот на Палермо Маурицио Зампарини ги демантираше гласините дека сицилијанскиот клуб ќе го доведе Горан Пандев во своите редови во текот на јануарскиот преоден рок. Италијанските медиуми тврдеа дека Зампарини го посакува Пандев во своите редови како замена за Лука Ригони, кој самиот побарал заменување од Палермо. Но првиот човек на сицилијанците нема намера да почне преговори со Дженова за ангажман на македонскиот интернационалец. Со ова пропаѓа можноста Горан Пандев и Александар Трајковски да заиграат заедно во вториот дел од оваа надпреварувачка сезона.
За крај погледнете какво време не очекува во текот на викендот. Во поголемиот дел од земјата, по високите места и планините, сончево време со слаб до умерен северен ветер. Предпладне по одделни котлини ќе биде постудено со појава на магла и намалена видливост, а околу пладне во попладневните часови постепено ќе се расчистува. Максималната температура ќе биде во интервал од 9 до 16 степени. Утре предпладне се уште ќе дува слаб до умерен северен ветер, кој ќе ги намали условите за појава на магла по котлините. До вторник ќе се задржи стабилно и суво време, по котлините со појава на магла и ниска облачност, особено предпладне. Известна промена на времето се очекува од среда, кога нашето подрачје постепено ќе потпадне под влијание на влажна и постудена воздушна маса од североисток и ќе предизвика студено време со локални врнежи од дожд и од снег. Со информациите за времето завршуваме. Јас ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе од понеделник. Останете и понатаму со програмата на телевизија Свет. Имајте пријатен викенд.